Со слабењето на моќта на Отоманската империја, се зголемувале апетитите на другите балкански држави за територијално проширување и приграбување нови ресурси. Во Србија, Бугарија и во Грција зачестила појавата на демагози, што изнесувале аргументи со цел да се оправда така нареченото ослободување на македонските територии. Балканските националистички доктрини биле најмоќни во сферите на религијата и на образованието. Македонското население било цел на платеничките чети на балканските држави, што крстосувале низ Македонија. Понекогаш било доволно само да се влезе во погрешна црква, за да се загуби животот. На политичките елити на балканските држави им било јасно дека приклучувањето на целата територија на Македонија кон една од овие земји било практично невозможно. Затоа се договориле да ја поделат меѓу себе. За дефинирањето на идната поделба, Србија, Бугарија и Грција организирале повеќе средби, од кои произлегле неколку договори за поделба на Македонија. Српско-бугарскиот договор од 19. февруари 1897 година, договорот за сојуз меѓу Кнежеството Бугарија и Кралството Србија од 30. март 1904 година, договорот за Царинска унија меѓу Србија и Бугарија од 1905 година, договорот за пријателство и сојуз меѓу Бугарија и Србија од 13. март 1912 година, како и договорот за одбранбен сојуз меѓу Бугарија и Грција од 29. мај 1912 година. За заднината на овие договори, најдобро сведочи изјавата на премиерот на Србија, Милован Милутиновиќ. Ние србите сме готови на се и ке влеземе во комбинација со Господ или со дјаволот ако треба, за да го спречиме решавањето на македонското прашање на штета на нашите животни интереси. Почетокот на 20-тиот век фактички само го заврзал процесот на видно изумирање, умирање на Османската империја или болниот джин од Босфорот, како што многу историчари го нарекуваат. Значи, империјата де факто е пред колапс, меѓутоа се уште е многу моќна за секоја од новосоздадените балкански држави да се спротистави. И токму заради тој факт, кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век почнува еден процес на договори, односно преговори за евентуалната идна поделба, значи на тие османски територии на Балканскиот полуостров помеѓу Грција, Бугарија и Србија. Сета жестокост која што ја акумулирале овие млади држави и сите нивни аспирации ќе излезат на виделено за време на Балканските војни, македонецот или македонскиот народ почетокот на тие балкански војни ќе ги прифати, значи еден начин како нивни браќа кои што се доведени да ги ослободат и нивните армии, и македонците активно ќе се вклучат во армиите на балканските држави за ослободување на Македонија. Па така, да речеме, во редовите на грчката армија за време на Првата и Втората Балканска војна земаат активно учество околу 20.000 македонци кои што се борат и потоа тие 20.000 ќе продолжат за време на Првата светска војна. Веднаш по започнувањето на Првата Балканска војна, на 18. октомври 1912 година, Грција ги изнела своите аспирации. Таа ги барала градовите Битола, Лерин, Солун, Серес, Драма и Кавала. Истовремено со војната, кај и македонскиот народ, се појавила надер за конечно отфрлање на османскиот јарем, без никаков сомнеж во намерите на сојузничките сили. Главната цел на балканските сојузници било протерување на османската војска од Македонија, но распределбата на новоосвоените територии не била дефинирана, а нивните интереси се судирале на многу места. Териториите биле приграбувани според брзината на освојувањето. Договорите склучени пред војната го загубиле значењето, пошто настапил период на нови збежувања и сојузи. Со поделбата на Македонија во 1913 година, после балканските војни на почетокот на Првата светска војна, практички се создадаа услови
некои од претензиите на балканските земји на кон Македонија да се реализираат за тоа време во потполност. Може би подоцна ќе излезат некои нови моменти кои ќе преуредат таа карта, меѓутоа во тоа време практички дефинитивно се урна воопшто идејата за Македонија како самостојна држава или како автономија во рамки на Балканскиот сојуз. Поделбата на трите балкански монархии, Бугарија, Грција и Србија, практички му зададоа еден голема рана на делото на македонската кауза, бидејќи требаше долго време, од 10-15 години, да се консолидира македонската политичка сцена, да се унапредат политичките односи меѓу раливите партии што во тоа време се формира на македонската сцена, иако таа не функционираше како одделна балканска држава. Но проблемот на поделбата на Македонија не завршува тука. Првата балканска војна 1912 година, наместо долго очекуваната слобода, македонците повторно добија сега ново тројно робство. Со Лондонскиот мировен договор 1913 година била верификувана првата поделба на етнографската карта на Македонија. Во рамките на тоа и егејскиот дел на Македонија со најголема територија влегол во рамките на грчката држава. Само источниот дел на егејска Македонија бил под бугарска окупација, но тоа траело многу краток временски период. Веднаш започнала Втората Балканска војна, која била кратка и се водела помеѓу сојузниците, затоа во историјата е позната и како меѓусојузничка војна. Со тоа Македонија и со Букурешкиот мировен договор од 10 август 1913 година ја доживува втората поделба за многу краток временски период. Зошто е тоа значено за егејскиот дел на Македонија? Од негативна гледна точка. Започнала првата етапа на етничко чистење на егејскиот дел на Македонија. Особено настрадале населените места во источниот дел на егејска Македонија. Драмско, Кавалско, Сереско, Кукушко. Кукуш од страна на грчката војска во Втората Балканска војна бил буквално срамнет со земјата. Најголемиот дел од македонците биле или убиени, или под притисок на грчката војска пребегнале, емигрирале во Бугарија. Со тоа фактички започнала првата етапа од чистењето, етничкото чистење на егејскиот дел на Македонија. Но и покрај тоа, мора да се констатира дека македонците биле најдоминантен етнички елемент според сите пописни операции. Без разлика што во пописите различни етнографии ги декларирале македонците како една, односно како друга националност. Втората Балканска војна, водена помеѓу Бугарија од една и Србија, Грција, Османската империја и Романија од друга страна, го разоткрила вистинското лице на балканските држави. Поразот на Бугарија и подпишувањето на Букурешкиот мировен договор на 10 август 1913 година значел разнебитување на целовитоста на Македонија и исцртување граници што во историјата никогаш не постоеле. Од таа поделба, најголем дел од Македонија добила Грција. Цели 34.000 квадратни километри, односно делот што бил и се уште е нарекуван Егејска или Беломорска Македонија. По протерувањето на Османската администрација и војска, грчките власти со сета жестокост се нафрлиле врз македонскиот народ. При процесот на етничко чистење на македонците, прво настрадало населението од градот Кукуш и неговата околина, а подоцна истите мерки биле преземени во Мелничко, Демирхисарско, Драмско и Серско. Според официјалните статистички податоци, присутни во извештајот за Балканските војни на Карнегиевата меѓународна комисија од 1914 година, грчката жед за нови територии била згасната со палешот на 16.000 куќи и прогонот на преку 100.000 луѓе од нивните огништа. Вака во извештајот на Карнегиевата комисија сведочел 18-годишниот зидар Благој Петров од Серес. На 10. јули четворица граѓани на Серес, кои ги познавав, облечени во грчки униформи, ме однесува во затворот на училиштето.
Таму имаше стотина други. Бевме тепани со кундаците на нивните пушки и на повеќето од нас ни беа врзани рацете за нешто како столбови. Еден грчки вооружен цивил влезе и рече: «Не мораме да ги убиваме овие млади момчиња, но ќе им удриме ќотек». Инсистираа да останам за да видам како го убиваат татко ми. Дури ми ветија дека веднаш ќе ме ослободат ако го убијам татко ми со собствената рака. Околу еден часот го видов убиен со пет удари со кундак. Многумина други беа убиени во исто време. Новоосвоените територии на Егејскиот дел на Македонија биле поделени на три окрузи: Солунски, Берски и Серски, со 18 општини. Начело на новоосвоените територии бил назначен гувернер, која спроведувал грчката политика со помош на 1000 жандарми и полицајци од јужните делови на Грција и од Крит. Првата светска војна донела нови страдања за македонскиот народ во сите три дела на поделената Македонија. Покрај дотогашните војски, во Македонија се распоредиле француски, британски, австро-унгарски, италијански и германски трупи. Србија и Грција се приклучиле кон силите на Антантата. Незадоволна од добивањето на најмалиот дел на Македонија, Бугарија стапила во сојуз со централните сили и во 1915 година го започнала својот продор кон Вардарскиот и Егејскиот дел. Низ Македонија се протегал така наречениот Македонски фронт, познати како Солунски или Балкански фронт. Балканските држави започнале широка акција за регрутација на македонците во своите армии. Грчката армија во својот состав имала преку 20.000 македонци, кои без никаква или само со минимална обука били спратени на првите линии на фронтот. Истото го правеле и српската и бугарската армија. Заради туѓи интереси, честопати родени браќа се гледале низ нишанот на оружјето. Егејскиот дел на Македонија заличил на голем војнички логор од силите на Антантата. Едмон Бушије де Бел, член на главниот штаб на Француската источна армија на Балканот, вака го опишал локалното население. Очевидно е дека македонските словени не се грци, но и покрај фактот што имаат некои сличности во наравите, верата и јазикот со бугарите и со србите, тие се разликуваат и од едните и од другите. Прашајте еден селанец од островски или битолска околија како се чувствува, тој ќе ви одговори 9 од 10 пати македонец. Затоа словенското население од Македонија треба да биде одделено како посебна народност, чие што име би било македонски словени или скратено македонци. Некои наши кажуваат дека грци никогаш не го потребувале терминот Македонија, што не е точно. Тие уште во 1913 година, кога ја окупираја Македонија, таа територија ја кладува под еден генерален директорат, се вика на Македонија. Значи, имало име Македонија. Се појавува гастик од Македонија кој излегува од Солун, тој мисли че не од 20-те години излегува. Се има и неколку друштва кои се викаат македонски, но и тоа, тоа е тоа. Не постои никаков грчко-македонски идентитет. Не постои луѓе кои се викаат македонци во тоа време, а се грци. Требаше значи да образложуваат зошто и како ги ослободиле и зошто навистина со право станале дел од грчката нова држава и зошто со право ги ослободиле браќата грци во Северна Грција и почнуваат да употребуваат терминот македонци, што порано, ако видите, во почетокот на минатиот век, дури и грчките весници, кога станува збор за македонци, порано самата грчка држава, грчкиот печат тогаш, дефинирале македонците како друг народ, а не како грчки народ. It's obvious that the Greeks were using what was closer to the reality in the beginning. Naively, they said that these territories were occupied. This was the truth. And then, of course, realizing the mistake, the historical mistake that they made, they tried to change the terminology, and they changed the terminology up to a point. But unfortunately, the first impression is the one that stays. And this does not only go for the
occupation of Macedonia, but it goes also about the population, because in the 20s, the Macedonian language was widely used by Greek authorities to describe people that were speaking Macedonian. Δεν το γνωρίζω αυτό, υποψιάζω όμως ότι συμβαίνει γιατί τα πρώτα χρόνια που ενσωματώνεις ένα μέρος και το ενώνεις με την δικιά σου κοινότητα, τα πρώτα χρόνια αντιλαμβάνεις ότι είναι μια μεταβατική περίοδος που ο στρατός κατά βάση κυριαρχεί μέχρι να φύγουν εκεί πέρα οι υπηρεσίες, οι δημόσιες, το ένα το άλλο. Μήπως με αυτή την έννοια λεγόταν στρατιωτική ζώνη. Και είχαμε και τον Α' Παγκόσμιο Πόλεμο τότε. Και το 1916 υπήρχαν συγκρούσεις Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί, στη Βουλγαρία, στην Κρέσνα, στη Θεσσαλονίκη, μάχες. Επειδή ήταν μια καθαρά πολεμική περίοδος, μήπως με αυτή την έννοια. Later, they realized that the gaffe that they made, they realized that this was something that they would, that it would backfire against them, and they tried to correct the terminology, and they eliminated words like occupation, Macedonian language, Macedonian population. It's very funny, in a sense of strange, to mention that in the course of 30 years, from 1920 to 1951, in all the censuses that the Greek state was conducting in the Aegean part of Macedonia, in every single census, they used a different word to describe the Macedonian population. In the first census, we had Macedonia without any problem and Macedonian language. In the next census, we had people that spoke Slav in general, people with fluid ethnical conscience, people with, I would call, I'm trying now to remember the exact terminology, people with heavy Slavic beliefs, and we reached the 1951 where no mentioning about Macedonians, Slavic speaking people, people with solid Slavic beliefs was nowhere to be found in a 51 census. Значи има серија докази кои грците намерно ги игнорираат, значи овие зборувам посебно за грчки докази кои кажуваат дека нашиот идентитет и нашите луѓе се викале македонци. Типичен пример, имаме стотици нотариални документи, продажба, Трајко му продава нива на Петко во грчка држава, меѓутоа и Трајко и Петко не зборуваат грчки и пише на документот таму, оверен од нотар во грчка држава, дека Трајко не разбира грчки, а не разбира македонски и имавме преводач кој му преводуваше на македонски јазик. Тоа е еден. Имаме други докази, како, например, книгата од една грчка писателка Пенелопе Делта, која пише во својата книга дека национален идентитет на македонците е само македонски, ништо друго. По Првата светска војна, грчките власти започнале реорганизација на локалната војна и административна власт. На чело на новоосвоените територии бил поставен министер за Северна Грција, кој раководел три дирекции. Источна, со седиште во Кавала, која ги опфаќала Серскиот, Драмскиот и Кавалскиот округ. Централна, со седиште во Солун, во чиј состав влегувале Солунскиот, Халкидичкиот, Берскиот, Воденскиот и Кукушкиот округ. И Западна, со центар во градот Кожани, составена од Костурскиот, Леринскиот и Кожанскиот округ. Во предходната држава, Османската империја, не постоела јасно дефинирана поделба на населението според етничката припадност. Но според статистичките податоци, пред почетокот на Првата светска војна, на територијата на Егејска Македонија имало 1.073.549 жители. Од тоа, 30% или 326.426 биле македонци, а по нив следувале турците, грците, евреите, власите, ромите и албанците. Иако по балканските војни, 30.000 македонци од егејскиот дел заминале во Бугарија, тие се уште биле бројно доминантни, па грчката држава започнала процес на нивно масовно иселување. Во период од само 5 години, Грција потпишала две конвенции за така наречена доброволна размена на населението. Првата била потпишана на 28 ноември 1980 година помеѓу Грција и Бугарија.
та размена не била тајна, но во најголем број случај не била на доброволна основа. Втората конвенција настанала како резултат на грчко-турската војна од 1919 до 1923 година, во која таткото на модерна Турција, Кемал Ататурк, војно ги поразил грчките мегаломански апетити врз западниот брег на Мала Азија. На 30 јануари 1924 година во Лозана била подпишана Конвенцијата за задолжителна размена на грчките и турските малцинства, со што од Егејска Македонија во Турција биле присилни селени околу 300.000 жители со муслиманска вероисповед, од кои 45.000 македонци муслимани. Од друга страна, од Турција биле донесени 538.000 православни доселеници, со што демографската слика на Егејска Македонија за секогаш се сменила. Договорот за размена на население 1923 година помеѓу Грција и Турција е секако беспреседан, еден од најзначајните настани во историјата на Егејскиот дел на Македонија меѓу двете светски војни. Тогашната меѓународна јавност направила еден опасен преседан со што со тоа што дозволила размена на население што за секогаш ја изменила етничката карта на Егејскиот дел на Македонија. Согласно одредбите на овој Лозански мирен договор, од Егејска Македонија во Турција било иселено целото муслиманско население без разлика на неговата националност. Меѓу нив дури имаше и луѓе што зборуваат македонски јазик тогаш, биле муслимани, дел од нив са минале за Мала Азија. И ден денес имаме некои контакти со македонци што знаат од кај потекнуваат, значи од Северна Грција денес. Само што стигна бегалците, новододенците од Турција во северната тогаш Грција, се соочија баш со тој проблем. Луѓето што ги најдоа таму не го знаеа грчкиот јазик и така не може и тие да се формираат во грчкото општество, а тоа грчката власт го разбра и имаше разни реакции од тогашните општини Лерен, Костур, Кукуш и така натаму, бидејќи населението само што беше дојдено од Турција почна да го учи македонскиот јазик, бидејќи само со тој јазик може да комуницираат со останате, да тргуваат, да живеат, да екзистираат. Грците не биле доминантен дел од населението. Луѓето што дошле во Солун како грчки службеници од доле од југот, биле едноставно в чудо невидени, дека не е тој Солун што тие го замислуваат. И во писмата до нивните семејства, до сопругите, пишувале за едно Солун кога нема ништо грчко, тука све се евреи, ориентален град и така натам. Дори еден од првите гувернери на Македонија, Темистоклес Софулис, подосно ќе стани премиер, во своите наредби до локалните грчки службеници во оној дел од Македонија што ќе влезе во составот на Грчкото кралство, кој што ние нели го нарекуваме Егејска Македонија, Грците Македонија или Грчка Македонија, им пишува локалното население говори на македонски диалекти. Има многу податоци каде што се употребуваат терминот македонци, кој што се однесува не на македонци како што денес ни кажува дека се грците македонци, туку на локалното словенско население. И покрај тоа, сето тоа ќе се смени со оние настани од 1922-23 години, доаѓањето на поголем број на православно население од Турција, од Мала Азија во Грција. Кога ќе се додадат и бројките, луѓето кои што се додени до другите делови во грчката држава во овој период, ќе добиваме една фрапантна бројка од 650.000 нови доселеници. Тие луѓе кои што се додени таму се населуваат во Егејскиот дел на Македонија и им се даваат, значи, нивни нови имоти, нови куќи, значи места каде што може да живеат и најчесто се населуваат во пограничните делови, односно према границите со Бугарија и Србија, за да се разбие таа хомогеност на македонското население. На 10 август 1920 година во францускиот град Север бил потпишан договор за регулирање на правата на малцинствата,
со кој Грција, пред Друштвото на народите, дала гаранција за почитување на малцинските права на своето население од негрчко потекло. Со ратификацијата на тој договор, Грција се обврзала да овозможи отворање училишта во кои малцинствата би се образувале на својот мајчин јазик, како и да им обезбеди право на учество во општинските институции и право на избор на своји свештеници. Под притисок на Советот на Друштвото на народите, на 10. мај 1925 година, Грција поднала извештај за потребните мерки во врска со правата на малцинствата. Во духот на тој извештај, грчката влада дала налог за објавување буквар за потребите на така нареченото малцинство што зборува словенски јазик. Есента 1925 година во Атина било печатен абецедар, издаден на хрватска латиница на битолско-леринското наречие. По тој повод, грчкиот експерт за балкански прашања Николас Зафирис во весникот Елефтерон Вима од 19. октомври 1925 година запишал: пред нас е букварот абецедар, наменен за употреба во училиштата што допрва ќе бидат отворани во Грчка Македонија и Западна Тракија за потребите на словеногласното население. По тој буквар ќе учат словеногласните во Грција. Букварот е отпечатен на латиница и е составен од македонско наречие. Објавувањето на абецедарот не наишло на симпатии ниту во Грција, ниту пак во Бугарија и во кралството СХС. Грчките националисти го негирале постоењето на македонците во егејскиот дел на Македонија, а Бугарија и кралството СХС реагирале во врска со јазикот на кој бил составен букварот, односно тоа што тој не бил назначен ниту како бугарски, ниту како српски, оспорувајќи ги со тоа нивните присвојувања на македонците како бугари, односно срби. Но и покрај печатењето на абецедарот, само мал дел од тиражот бил испратен во Костурската, Леринската и Воденската околија. Грчката влада никогаш ниту застанала зад неговата дистрибуција, ниту пак отворила училиште на македонски јазик. На надворешен план, Грција пред Друштвото на народите се декларирала дека ги почитува правата на малцинствата. На внатрешен план, важала девизата со која се тврдело дека во Грција постојат само Грци. Сите оние жители на Грција што не се согласувале со ова, биле подложени на терор, чие што крајна цел била целосна асимилација и денационализација на македонското население. Со издавањето на абецедарот во 1925 година, грчката држава и де факто и де јуре го признала постојањето на македонците во рамките на грчката држава. Тоа секако се случило под притисок на тогашната меѓународна јавност пред се на Друштвото на народите што е пандан на денешните Обединети нации. Тој ученик бил пишувал од страна на Грчкото Министерство за образование, што значи не е пишуван од македонци по националност. Ученикот бил пишуван на диалект од егејскиот дел на Македонија, на леринско-битолски диалект, со латинично писмо, бидејќи тоа било полесно да се спроведе како такво. И иако никогаш не влегол во образовниот систем, абецедарот фактички одиграл огромна улога во дистинкцијата, во потенцирањето на македонскиот етнички карактер на егејска Македонија. По селата македонски, по според нели кажувањето на баба ми, на дедо ми, на сите роднини мои, не се поставувало никогаш прашањето на кој јазик ние зборуваме. Тие зборуваат, што се тие. Се поставувало прашањето кога ќе отидат нивните, на пример, татко ми, нивните деца кои ќе отидат во училиште и кога се враќаат децата изфрустрирани и на баба ми, татко ми ги кажуваше на баба ми: ја не разбирам ништо таму, што ми зборуваат. На кој јазик зборуваат таму? Знаете, они одеа во грчко училиште и се враќаат децата уплакани, искарани од учителите, изфрустрирани тотално. И сега целата таа целото надминување на тој проблем, како одеше, нали, како родителите треба да ги не смируваат децата, па да им објаснуваат некои работи, како ќе му објасниш ти на 7-годишно дете: слушај, ти треба зборуваш, да почнеш да учиш грчки јазик. Зошто? Или ти денеска не си Христос и Христос,
ти не се презираш од денеска Јаовски, туку си Леонидас. Имаше и разни смешни состојби, ако може да наведам една-две, со именување на преименување на луѓе, каде што пример две сестри и двете ги стави секретарот кој што доаѓаше нели од Јужна Грција, без да знае дека се сестри, ги стави двете Марија. И така имавме две жени со потполно исти податоци, лични податоци. И потоа трчаа мајките да ги сменат работите и знам уште еден така малце смешен инцидент ќе ви кажам, каде што во едно лериско село ги сменија имињата на двајца браќа, од Ѓорги го направија Ѓоргиос и од Борис го направија Ѓоргиос, без да знаат дека се браќа, па истрчаа мајката и вика со двајца Ѓоргиевци како ги живеам јас дома, и тогаш Борис на место Ѓоргос го ставија Виктор. И така личеше пак на грчко. Почнува да се заострува прашањето околу тоа, ако веќе зборуваш нешто на локално македонски. Почнаа некакви мерки. Подоцна почна да се менуваат имињата по некои критериуми што Грција ги наметнуваше, почнаа да се менуваат имињата на топонимите. На селото, на пример, селото Бабчор, од Бабчор, кое произлегува од некој што направил некој бач, па останал село, го крстија прво Вапсорион, Вапсори. Мегутоа пак Бабчор, Вапсори, некако беше слично, па дури подоцна тамо некаде, после 30-те години, дадоа ново име Пеминико. Значи, селото, името, го применува во друго име, за нас непознато, а такви промени, значи се праве и на поситните работи, да речиме, на одредени краеви, на топонимите, едноставно, до она мерка до која може да одат, и знае оја нови имиња и ги покрива, односно ги бриша тие наши, да речам, славјански, македонски имиња. Како времето минуваше, така повеќе се влошува, состојбата се влошуваше на животот се, значи, стануваше потежок и во тој смисол сакам да кажам дека тие проблеми, тегоби што ги доживеа нашиот народ во егејскиот дел на Македонија, со промената на топоними, на имињата, со притисокот, со јазикот, кога почнаа се воведуваат и казнени мерки, па затварање и така натаму, значи некако представува еден период кој не може да се заборави. Ако те слушнат нешто со зборување на македонски јазик, на мајчин јазик, односно, тоа ти ги однесувало во тие некои острови таму за да им се однознат на тој македонскиот народ, тоа што биле давало тоа некои римино, маслово, рецин, едно друго, солена рива бакалеа, шо векаме таа најсолена, кои ги мачили со тоа тешко за кој душата барала воја да се напие самиот човек, душата на човека. Но тоа ги измечувало многу, за жал имаме многу наши македонци кои издржувале таа мака, тој сами себе се убивале да не отргат таа трагедија. Македонскиот јазик бил моќно средство за зачувување на етнокултурниот македонски идентитет и етничка посебност, па затоа бил забранет во сите сфери на секојдневниот живот. Во елинизацијата на јазикот учествувале и војници, и чиновници, и полицајци, и учители, и свештеници, па дури македонци и гркомани, што им служеле на грчките интереси.
Употребата на мајчиниот јазик, дури во домовите на македонците, резултирала со тортури, затворски казни и обвинувања за предавство на татковината Грција. Покрај забраната на јазикот и размената на населението, цел на насилната елинизација биле и топонимите. Во 1920 година, Комисијата за топоними подготвила брошура, насловена «Совети за измена на имињата на обштините и селата». Под медијаторство на оваа комисија биле создадени локални комисии, што требало да предложат нови, грчки имиња за македонските села и градови. Помеѓу 1919 и 1926 година биле сменети имињата на 76 населени места, а по 1926 година, со указот за преименување на градовите, селата и грачињата, биле преименувани уште 945 населени места во Егејска Македонија. Градот Лерин станал Флорина, Воден Едеса, Костур Касторија, Постол Пела, Кутлеш Вергина, селото Герман Агиос Германус, Овчарани Мелити. За сите оние што не ги користеле овие нови имиња, биле предвидени строги казни. По промената на имињата на населените места, биле сменети имињата на планините, реките и езерата, со што бројот на сменетите топоними до 1928 година се искачил до 1497. Паралелно со ова се одвивала и промената на имињата на поединците. Па така Александар станал Александрос, Павле Павлос, Богдановски Богданис, Божиновски Божинис. За мерките на елинизацијата сведочи изјавата на грчкиот пешадески поручник Камбурас за состојбата во селото Арменско од 1932 година. Поради нервозата што ме обзеде и која уште повеќе ми се зголеми кога го слушнав селскиот претседател да зборува бугарски, кој тој сака да го вика македонски, го удрив и му препорачав во иднина не само тој, туку и на своите селани да им препорачува секогаш и секаде да зборуваат грчки. Кај домороците во селата владее против грчки дух до крајност. Мразат се што е грчко и не пропуштаа да изразат таа своја омраза. Според мене, најефикасен начин на асимилација е ако незапалените, како неподобни, бидат протерани во туѓа држава. На трешната македонска револуционерна организација, односно незините леви и десни струи, имало обид за активности во егејскиот дел на Македонија, но во значително помал број од тие во Вардарскиот и во Пиринскиот дел. Десните струи на организацијата, под раководство на Тодор Александров и Ванчо Михајлов, покажувале интерес за организирање акции во делот на Македонија под грчка власт, но секоја акција на четниците на ВМРО резултирала со масовен терор врз недолжното население и нов бран на иселување или протерување на македонците од егејскиот дел на Македонија. Освен тоа, една од главните причини за малиот број оружени акции бил и фактот што областите со доминантно македонско население претежно биле лоцирани во западните делови на Егејска Македонија. Оддалеченоста од Пиринскиот дел на Македонија, каде што организацијата била најмоќна, била главната пречка за организирање помасовен отпор. За борба против нивните чети, грчката државна власт создала вооружени одреди, кои истовремено вршеле и терор врз цивилното македонско население. Така биле создадени паравојната формација Грчко-македонска тупаница, Националната организација на младите, организациите Павлос Мелас и Челични Шлемови, како и тајната национална организација со јасно дефиниран профашистички карактер. Нивната заедничка цел било уништување на секој обид за одбрана на индивидуалните и колективните права на македонците во Грција. Според статистичките податоци на едно француско списание за човекови права, само во периодот помеѓу 1919 и 1926 били извршени 104 убиства, 95 силувања, 3464 притворања, 2327 измачувања, а биле ограбени 1165 семејства. Сето ова потикнувало нов бран и селување на македонците во Бугарија, Кралството СХС, како и во Америка и Канада. Значи, во
Сите тие тортури што се изведувани врз македонскиот народ, од имотни, физички, јазични, политички и така натаму, не е останато на, само на равнодушноста на судбината. Значи, народот е организиран. Уште во времето на спроведување на размената на населението, политичката емиграција во македонската политичка емиграција во Бугарија, формирана после Илинденското востание, дига сериозен глас против ваквите насилни методи на размена на населението и по однос на Лозанскиот и по однос на Нејскиот договор. Има повеќе протести упатени од македонски политички организации и издруженија до Друштвото на народите, до одделните земји инволвирани во политиката за Македонија и слично. Во тоа време, после крахот по Илинденското востание, после 1908-1916 година се возобновува работата на ВМРО. Се разбира како и во претходниот период, има повеќе крила на таа организација кои делуваат во различни насоки, за жал, иако основната идеја им била слобода на македонскиот народ и основа е на македонската држава, но прашањето било дали тоа да биде самостојна држава или држава прилепена кон некоја од балканските. Истовремено започнале да дејствуваат и левите сили на организацијата, кои во 1925 година во Виена одржале основачко собрание на ВМРО Обединета, на кое присуствувале делегати од сите делови на Македонија. Пратеник од Егејскиот дел на Македонија бил Христо Јанков, кој подоцна станал член и на Централниот одбор на организацијата. Основното начело на ВМРО Обединета било создавање на Балканска федерација, што во својот состав би ја имала независна Обединета Македонија. Во март 1934 година, основачка конференција имали разгранокот на ВМРО Обединета за Егејскиот дел од Македонија. Седиштето на разгранокот било во Солун, а го раководеле Андреа Чипов, Михел Кљашев, Христо Галабов и Алеко Тенекеджиев. ВМРО Обединета создала свој кели во Ениџе Вардарско, Драмско, Кукушко, Лагадинско, Солунско, Леринско, Костурско и Воденско, со околу 900 члена. Паралелно со обидите за собствено политичко организирање, македонците од Егејскиот дел на Македонија били исклучени од политичкиот живот во Грција и од постојаната борба помеѓу републиканците и роялистите. Единствената политичка организација што покажала интерес за правата на малцинствата била Комунистичката партија на Грција. Во духот на идеите на Комунистичката интернационала, КПГ започнала да го афирмира македонското прашање. Па така на нејзиниот шести пленум, одржан во јануари 1934 година, бил заземен ставот дека македонците имаат право на национално самоопределување до отцепување. Ваквиот став наредната година бил ублажен со намера да се води политика за полна еднаквост на малцинствата во рамките на Грција. Но и во двата случаи, комунистите во Грција ги признале македонците како одделен народ со собствена традиција, јазик и култура. Оттаму ВМРО Обединета започнала координација на своите теренски активности во соработка со Комунистичката партија на Грција. Во Ризоспастис, гласилото на Централниот комитет на КПГ, честопати се објавувале текстови за тешката положба на македонците во Грција. Од 2 до 5 август 1935 година, по повод годишнината од Илинденското востание, весникот Ризоспастис објавил статија во 4 продолженија под наслов «Илинден – херојско востание на македонскиот народ».
Сурабутката одела и дотаму, што членовите на ВМРО Обединета се нашле на кандидатските листи на Народниот фронт на изборите во Грција во 1935 и 1936 година. Па така Андреј Чипов бил избран во Грчкиот парламент. Во избирачките списоци за неговото име во графата занимање пишувало Македонец. Во август 1936 година кралот Георгиос II потпишал серија на декрети со кои била официализирана диктатурата на генералот Јоанис Метаксас. Парламентот бил распуштен, немало најава за нови избори, а Метаксас набргу ги суспендирал уставните одреди со кои се гарантирала личната слобода. По воведувањето на диктатурата, настапил период на јавна елиминација на ВМРО Обединета од политичката сцена. Дел од незиното раководство бил интерниран, а секретарот Андреј Чипов бил осуден и подложен на тешки значувања во затворот Акронов Плија. Со диктатурата на Метаксас, асимилаторската политика ја достигнува својата кулминација. Македонците биле преслушувани за да се утврди кој јазик го зборуваат во своите домови. Биле малтретирани во полициските станици, а паричните казни, физичките тортури, казнувањето со пиење рициност, судските процеси, интернациите во внатрешноста на Грција и напустите острови на Егејско море станале секојдневие. Диктатурата била погубна не само за македонците, туку воопшто и за политичкиот живот во Грција, затоа што тоа значило стопирање на сите демократски процеси во грчката држава. Под посебни закони биле сите политички партии, особено комунистите, а особено и луѓето кои што се декларирале како македонци. Биле воведени навистина ригорозни закони против зборувањето на македонскиот јазик, кои што оделе до тој степен што грчки полициски службеници во селата населени со македонци прислушкувале под прозорците кој зборувал на македонски диалект и потоа следувале ригорозни казни од типот на бодење на јазиците на децата, особено со вжештини, или казна со пиење на рицинусово масло, јадење на лути пиперки, нецивилизирани мерки воопшто непознати никаде во рамките на било која од западните демократии, па и некои други држави надвор од европскиот континент. Со доаѓањето на диктатурата на Матакса во Грција, со забраната на употребата на локалниот, на мајчиниот јазик, на вистина еден период кој во никој случај не може да се заборави, особено со мерките што тој закон ги предвидуваше за еден употребен македонски збор, или се одеше и затвор, дури со месеци, да не речем и години, и старите луѓе, да речеме 80 годишњаци, 85 и така натаму, мораа да одат на училиште за да го учат грчкиот јазик. И се памтат многу кажувања на грчки учители кои беа испратени да ги учат нашите луѓе грчки. Тие самите си, како да кажам, правја приказни од тоа и смешки, велики стар човек на 80 години треба да учиш ти да учи или турки јазик. Во тоа време почнав ја да учам школу и се сеќам на една казна од учителот што го викаме Каламбука. Ја заврши часот и излегоме со мојот другар, се качиме на една слива како деца и се зборуваме македонски, а поминува учителот, и он заврши часот и не слушна, и вика, слезете од збора, се исплашиме, се разбира, слегувајки додека слеземе, и он зеде една коприва од тука коренот скина, и вика, извадете го јазикот, извадете ги јазиците, и се секам со коприва јазикот, ви го помине еднаш два пати, па си отидов дома потечен целиот. До таа мера беа злобни за еден збор македонски, или ке те казна вако, или со рициниуси, или со, значи, става една
подредени мајки, да речам, дури имаше луѓе кои ги обесуваа, што се вика, оздола им пуштеа дим, им пуштеа за да ги казнат зошто зборал македонски јазик. Значи, им една сиромаштија, а од друга страна им тортура. Ваквата политика Грција ќе ја продолжи се до почетокот на Втората светска војна, кога во првите борбени редови ќе ги испрати македонските регрути да го бранат кралството, што настојувало да ги избрише од етничката карта на светот и да гинат за државата, што во текот на претходните две децении ги терало да се чувствуваат како дојденци на својата собствена земја. Неуспехот на таа грчка асимилаторска политика многу јасно е дефиниран во извештајот на капетанот Еванс, кој како агент на британскиот штаб за специјални операции во текот на Втората светска војна, во периодот 1943-1944 година, 8 месеци престојувал во западните краеви на егејскиот дел на Македонија. Тоа е карактеристично словенски регион, не грчки. Јазикот дома, како и вообичајниот јазик на нива, по селските улици и на пазар, е македонскиот, словенски јазик. Имињата на местата, така како што се дадени на мапите, се грчки, но имињата што најчесто се користат се сите словенски имиња. Грчките имиња се само еден вид декор што го ставил Метаксас. Грчкиот се смета за речиси странски јазик, а на грците се гледа со недоверба како на туѓинци, ако не и како на странци во вистинската смисла на зборот. Не е претерано да се рече дека фактот што регионот по природа е словенски, а не грчки, е толку очигледен што не треба посебно да се истакнува. Thank you.